Сакам да известам македонската јавност дека поднесувам кривична пријава против угостители за узурпација и за бесправна градба. Исто така, во оваа прилика, сакам да прашам повеќе институции, како што е Државен пазарен инспекторат, како е возможно да се толерира работа во дивоградби? Дали има контроли и што значат тие контроли од страна на Државен пазарен инспекторат? Зошто се дозволува работа во тие дивоградби? Сакам да прашам до Агенција за храна и ветеринарство, како е возможно да се добие ХАСАП дозвола за угостителски објект кој што служи храна, доколку кујната е дивоградба? Како е можно да се добие ХАСАП дозвола, доколку во кујната постојат броила кои што се во непосредна близина до фритезата?